Врнежите од дожд го зголемија водостојот на Охридското езеро, но честите осцилации и климатските промени влијаат негативно врз растителниот и животинскиот свет. Според екологистот на Умоски, ваквата состојба може да доведе до исчезнување на некои видови ендемични риби. Треба да водиме рачун да се сочува нивото на водата на Охридско езеро на кота 693,80. На годишно ниво Охридско езеро испарува негде околу 350 милиони метра кубни вода. Се си води во атмосферата. Што ако ни се повлече обалата до Охридско езеро? И знаете што? Во македонскиот дел има 15 извори кои се вливаат во езерово, а во албанскиот 23. И побогата со кислород, тога сиви риби ќе ни избегат во албанскиот дел. На Умоски потенцира дека веќе години наназад се провлекува прашањето за регулирањето на нивото на Охридското езеро. Тој објаснува дека треба сериозно да се пристапи во реализација на едно системско инфраструктурно решение. Ние го попуштаме за потребите на централите таму за производство на електрична енергија. Разбира се, пушта водата и истекува преку тримот за потребите на централите. Али треба, например, ние да водиме рачун да ние, кој ќе дојде до коташ помал 693, 60, 40, да не пуштаме повеќе. Екологистите алармираат надлежните да ја следат состојбата имајќи ја предвид еколошката и природна вредност на Охридското езеро кое е под заштита на УНЕСКО. Нина Ритоновска, Сител телевизија.